Пожарите кои претходниот период тлеа низ штипските села опожарија површина околу археолошките локалитети Бандара кај село Долни Козјак и во близина на локалитетот Киево кај село Горни Балван. Извештајот е направен од страна на Националната установа Завод и музеј Штип, а информирано е Министерството за култура. Со актуелните пожари, опожарена е површината околу археолошките локалитети Бандара кај Долни Козјак и Киево кај Горни Балван. Ние како надлежна институција направивме извештај и за тоа е информирана и Управата за заштита на културно-историско наследство. Инаку во месец ноември 2018 година археолози од Заводот за заштита на спомениците на култура и музеј Штип со група од 40 работници го истражува археолошкиот локалитет Киево. Другиот археолошки локалитет Бандера претставува каструм од римско време. На падините на Бандера, особено во нивите околу подножјето, се наоѓаат римски тули, питоси, така што сите заедно претставувале дел од населбинскиот комплекс на античкиот град Баргала.